Добар ден, почитувани, пред вас е најновата Телма Амбуланта, емисија во која секој работен ден обработуваме интересни, корисни и актуелни теми. Денеска ќе зборуваме за емоционалните промени кај жената за време на бременоста. Мачнините и физичките промени на телото се само дел од работите на кои што таа треба да биде подготвена дека ќе се случат. Меѓутоа, тука се уште многу нови прашања, многу нови дилеми, многу нови несигурности и за се тоа е потребно понекогаш психолошка поддршка. За емоционалните и психолошките промени во текот на 9 месеци пред породувањето. Денеска зборуваме со Даница Ивановска-Лепоевич, психолог, дула советничка за доење од Астарта, раѓање и родителство. Даница, добре ни дојдовте повторно во Телма Амбуланта. Добро ве најдов. Супер е вакав да можам да дојдам, да, во студио. Да, промена за разлика од претходните интервјуа кои што беа онлайн. Дали првата работа која што во бременоста жената треба да ја прифати е новонастанатата ситуација како реалност? Дека во незиното тело се создава нов живот, за 9 месеци ќе дојде на свет бебе, таа ќе се трансформира во мајка и работите никогаш повторно нема да бидат какви што биле. Па да, тоа е една од работите кои секако треба, со кои жената треба да се соочи и да најде начин да ги прифати. Не секоја жена од сам старт е веднаш подготвена за идејата дека ќе роди детенце и дека ќе треба понатаму да се грижи за уште еден живот. Дури и мајките кои се подготвувани, дури и мајките кои жените, нелидните мајки кои ја планирале бременоста, кај кои што бременоста не е изненадување, после се изненадуваат самите од себе си кога ќе сватат колку уште тука работа има околу целата таа идеја да детето ќе се роди. Дека не е само да се види тестот или да се добијат резултатите и да се потврди дека за кратко време, за неколку месеци, таа жена ќе стане мајка, туку токму од тој момент кај повеќето жени почнува процесот на прифаќање на идејата дека сега следи период на промени кој нема да заврши всушност никогаш. Дека ова е нова фаза, дека сега ќе поминат неколку месеци бременост кои носат своја тежина, свои промени, свои карактеристики, потоа ќе дојде чинот на породување кој сам по себе една идеја која треба да се обработи, треба да се прифати, па потоа следи мајчинството и така натаму. Така да, да, тоа е идеја што треба да се прифати. А кога се создава врската помеѓу мајката и бебето? Дали може би тоа е моментот кога првпат идната мајка ќе го види бебето на ехо преглед, кога ќе ги слушне очекувањата на неговото срце? Кај некои жени е тоа така, кај некои жени од самиот момент кога ќе дознаат дека се бремени, веќе почнува да се создава идејата за поврзување, за комуникација со бебенцето кое расте во незината утроба. Кај некои жени тоа доаѓа постепено и понатаму, кај некои жени тоа се случува после породувањето. Не постои некое строго правило. Голема е забуната околу оној концепт дека мајката ќе дознае дека е бремена, жената ќе дознае дека е бремена, дека ќе стане мајка и од тој момент таа се влюбува во идејата, се влюбува во своето бебенце. Кај голем број од жени тоа е еден многу подолготраен процес. Чи не е само да слушнеме и во тој момент ние сме на чисто со тоа дека веќе имаме врска, знаеме дека бебето е тука. Не е така, многу е покомплексно. Тоа подразбира промена на ставови, промена на верувања, промена на релации, на односи со своите блиски, промена на односот со сама себе. И ќе го споменам и тоа, за многу е неблагодарно воопшто да се очекува такво нешто од секоја жена и да и се наметнува идејата дека со самото тоа што таа знае дека е бремена, таа мора веднаш да биде и во блажена состојба и пресретна поради таа идеја. Значи, треба да и се даде времето и не е ништо страшно ако таа конекција, ако имаме жени на во 6, во 8, во 9 месец кои што ќе застанат и ќе речат, ја се уште не сум на чисто, на сигурно, на јасно што чувствувам за тоа бебенце. Така. Тоа не значи дека таа мајка нема да го сака, тоа не значи дека не го сака. Тоа дете, само дека таа идеја треба полека да се инкорпорира, да се осети, да се доживее, да се истражи и да се инкорпорира, да влезе во незината психа, во незиниот систем и полека да стане дел од незината личност и незиното секојдневие. Кај некои жени таа релација и јасното градење на чувства кон бебето се случува дури откако ќе се породат и тоа не е мал број жени.
Понекогаш дури треба да поминат велот и неколку месеци, да, за да ја почувствуваат таа поврзаност. Да. Да. Значи, сето тоа е во граници на нормалната и не треба да бидат загрижани доколку не ја почувствуваат таа конекција од самиот почеток. Па, освен ако навистина не постои историја на патологија, некаква така, психолошка патологија кај жената, сите процеси други се сосема нормални. А дали е нормално во време на бременост да се менува расположението неколку пати во текот на денот? Мислам дека тоа е малку претеран опис. Постојат и такви денови. Ама такви денови има секој човек. Не е дека само жената од кога ќе стане бремена и сега ја знаеме приказната, удираат хормоните во глава, па таа е непресметлива, па незиното однесување више станува неконтролирано. Тоа се навистина големи претерувања. Има такви периоди. Има периоди во кои што жената се чувствува и многу ранливо, и отворена за многу емоции, и многу различни емоции може да дојдат во краток временски период. Но тоа не е основна карактеристика за бременоста и не е, навистина не е фер, што и понатаму живее тој мит. Mm-hmm. Но мора нешто друго да се земе во предвид. Таа жена се подготвува да стане мајка, се подготвува да стане она личност од која што новиот живот ќе зависи целосно. За тоа да може да се случува, таа жена треба да биде способна да комуницира со детето, со она дете која ниту зборува, ниту се изразува на некој јазик кој не е нам познат. Че таа жена треба да биде способна да ги прими неговите сигнали на еден тотално нејасен начин и да одговори правовремено на неговите потреби. Тоа бара голема отвореност, бара голема ранливост, бара голема флексибилност психичка. За жената тоа да може, ако напри не може да се случи од моментот кога ќе се породи, па сега јас влегувам во таа нова фаза и сега сум на нов комуникацијски канал со бебето. Тоа исто е така како што се подготвува телото на жената физички, физиолошки за породувањето и мајчинството, така се подготвува и незината психа. Значи од моментите кога таа останува бремена, понатаму тргнуваат и тие психолошки промени кои нејзе ја подготвуваат за да биде емпатична, емотивна мајка во иднина од како ќе се породи. Така да сосема е нормално да таа искусува голем број на чувства. Даница, зошто кај некои жени се јавуваат вакви промени во расположението, а кај други не? Затоа што сме сите ние различни. Мислам, неколку пати го потребивте зборот дали е нормално, дали е нормално. Ние сме навикнати на различни состојби да им пристапуваме од тој аспект. Ајде да видиме сега дали тоа влегува во границите на нормала или не. А личноста и разликите во личноста се еден огромен разновиден спектар. И различни личности кога ќе влезат во различни во истиот тип во истиот период да речеме од животот, ќе реагираат различно согласно нивните личностни карактеристики. И затоа имаме жени кои се поотворени кога се бремени, имаме жени кои споделуваат многу работи, жени кои кај кои што емотивност е поизразена, но исто така има и жени кои не сакаат многу да зборуваат за својата бременост. Тоа го прават во еден интимен круг. Или имаме жени кај кои што не можете да видите такви флуктуации. Ниту едното, ниту другото е погрешно. Ниту едното, ниту другото е по-нормално од другото. Едноставно е личност, различна личност. Да ги поканиме гледачите да се вклучат на телефонскиот број 3076-677. Верувам дека ќе имаат прашања кои што се поврзани со денешната тема. Емоционални промени во време на бременоста, што жената би можела да очекува во 9 месеци пред да се породи. Даница Ивановска-Лепојевич, психолог, дула, потоа пренатална јога инструктор и советничка за дојање од старта раѓање и родителство е наша денешна гостинка во Тилма Амбуланта. Таа ќе ги даде одговорите на сите ваши прашања и дилеми, а секако и на прашањата кои што денеска Тилма Амбуланта ги подготви за да дознаете повеќе за оваа состојба. Е сега, Даница, некои жени чувствуваат нервоза, анксиозност, промени во расположението, поизразени се велат во првите месеци од бременоста. Зошто е тоа така? Поголеми се промените во овој период. Ова е период на интензивно менување. И во самиот, во самото бебенце, во самиот плод, ембрион, сега, кој збор го преферира, но исто така и во телото на мајката. И тоа е физиолошката позадина, а од друга страна тука е и тоа е токму тој период на
осознавање на новата идеја, на примање на новата информација, кај некои жени може би дури и шокот, и тогаш тргнуваат сите прашања кои што се карактеристични за овој период. Кај некои жени тие прашања ќе се појават подоцна во бременоста, но кај голем број од жените се појавуваат токму во овој период, со самото тоа што ќе дознае дека е бремена, веќе тргнуваат. Како ќе се породам, како тоа ќе изгледа, каква мајка ќе бидам јас понатаму, дали јас ќе успеам да ги ускладам сите мои обврски заедно со мајчинството, ќе го изгубам ли животот таков каков што беше претходно, колку ќе треба да се прилагодам, па дали ќе бидам јас способна за тоа. Чи има еден куп прашања за кој што жената може би до тој момент воопшто не била несвесна. Така, многу неизвестности. И многу неизвестности. И тие сега се актуализираат. Имаме двајца гледачи, очекуваат вклучување да ги слушнеме прашањата. Добар ден за првиот од нив. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме во програма сте. Повелете. Четврто, петта недела сум бремена, но сакам да абортирам. Дали ќе имам последици, господјо? Последици од психолошки аспект, тоа ви е прашањето. Ви благодарам за вклучувањето. Предпоставам дека тоа е прашањето. Многу деликатна ситуација. Да, тоа е многу деликатна и тоа е... Многу тешка одлука за повеќето. Секако. Секако. Да, па видете, дури оние кои што многу можеби полесно ја донесуваат одлуката, тоа не значи дека не ги разгледале сите работи, дека не поминале низ тој комплициран период на вагање, премислување што треба да се направи и кој е најисправниот следен чекор во тој момент. Но што би следало после тоа е прашањето на гледачката и дали што може да очекува. И тоа зависи од многу работи. Зависи од тоа како е жената подготвена за тој чин на поради што ја донесува одлуката исто така, но исто така и како се подготвува за периодот после тоа. Ова не е ситуација во која што, како и сите други ситуации кои што се такви големи во животот, не се ситуација во која што ќе донесеме одлуката, ќе го направиме чинот и тоа тука завршува целата приказна. Понатаму ќе има прашања, понатаму ќе има емоции, понатаму може да има различен спектар на чувства, може да има лутина, може да има револт, може да има кајање, може да има премислување, но од друга страна може да има и подлабоки разбирања на целата ситуација, жената да се почувствува дури подобро во однос на себе си затоа што била подготвена и порасната да донесе една таква одлука и да се носи со таа одлука. Работата во тоа што не сите чинови, сите чинови имаат и една и друга страна и ние треба да бидеме спремни и добро е жената да работи со некого кој е способен да и ги донесе сите тие, да и ги предочи сите тие можни варианти за воиднина, дека од една страна може да има помирни чувства, друга страна може да има побурни чувства, но оно што е важно, доколку нема никаков друг проблем, е многу битно да жената оди чекор по чекор. И како нештата ќе доаѓа, така да се справува со нив, притоа имајки одлично би било да има добра поддршка во тој процес. Тоа не ја прави жената незрела, не ја прави жената несигурна. Секој кога мине низ тешки моменти или комплицирани моменти, е добро да има уште некој покрај себе кој може да биде рамо или топла средина, барем за споделување. Добив сигнал дека двајца гледачи очекуваат да постават прашања, да му дадеме можност и на вториот гледач да се вклучи во Телма Амбуланта. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Поздрав прво многу до гостинката ваша. Благодарам. Е, вака сега, значи, моето прашање, јас сум бремена во 31-та недела моментално. И нормално, како што се ближи времето, ме хаќа страх за пораѓајот и за начинот на породување. Така. Дали ќе може малку гостинката да поразговара околу таа тема, како една бремена жена да се подготви психички за тој момент на пораѓање и за све што следи постпартум периодот, значи за здравување на раната, без разлика дали тоа било природно или царски, нели? Пошто сепак тоа е, така да речам, убав, ама травматичен чин за секоја жена и малку е застрашувачки. Така, ви благодарам што се вклучивте во програм и што го поставивте во прашање. Беше предвидено во денешната емисија, но и веќе му дадеме предност на овој сегмент од темата во овој дел од емисијата. Повелете. Самото породување, самиот чин на раѓање кој ги вклучува и мајката, која мине низ тој чин, и тоа е чин кој што е голем и сериозен и за неа, и го вклучува и бебето, кој исто така мине низ многу битен чин, за кој што мајката е свесна. Че она ја знае тежината, големината на чинот и за себе,
и за своето бебе. Нештото на некој начин за неа знае да ги направи и двојно поважни. Она веќе не одлучува само за себе, не мине ни со оваа приказна само за себе, мине за уште еден живот за кој што е сериозно одговорен. Затоа стравот обично е двојно поголем во тој момент. Да, и затоа стравовите не се секогаш се стравовите поврзани со како јас ќе поминам низ тоа, но како и моето бебе ќе помине низ тоа. Како жената може да се подготви? Прво сакам да кажам дека тој страв не е воопшто необичен, не е воопшто нешто за што треба да се крие. Стравот од породување, од самиот чин на породување е многу раширен меѓу жените и ја искрено не верувам дека има некоја жена која не се запрашала како целото тоа нешто ќе мине со извесна анксиозност околу тоа. Ако фаќа веќе во екстремни некои граници навлегува, ако влегува во, како во форма на токофобија, значи баш паничен страв кој ги ремети донесувањата на одлуките на жената, тука е потребно сериозно да се работи, но тоа и да се работи по долго време. Но додека е во границите на нормала, треба да се види на што тој страв се должи. Значи жената треба да си посвети време. Ние тука правиме голема грешка. Ние собираме многу информации по интернет или разговараме со доктори, но сето тоа е поврзано со медицинскиот аспект и со физичкиот аспект на породувањето. Во однос на психолошкиот дел, мислиме дека па тоа некако ќе ми дојде. Сите се породиле, јас ќе се породам, јас ќе станам мајка. Не е тоа баш така. Како што има потреба да се негуваме физички, има потреба да се негуваме специфично и психички. И затоа треба да се види на што се должи тој страв. Од што точно се плаши жената? Колку се плаши? Дали има позадина за таа приказна? И најчесто секогаш има. Имаме или некакви голем дел од несигурностите што ние ги носиме во животот како жена и како човечко суштество, во овој период се засилуваат и излегуваат на површина. Целта на тоа е многу убава. Целта е да се на некој начин да ги исчистиме, да ги расчистиме тие стравови. И затоа е потребно, јас лично препорачувам од една страна добра едукација, значи жената добро да се запознае со сето она што се случува со неа и како се случуваат работите во текот на породувањето, и од друга страна е потребно добра длабинска работа. Значи да ги испита своите стравови, своите размислувања, своите очекувања и да се види како понатам. Мислам, многу е широка таа тема и е доста специфична за секоја жена, е важно да го најде својот начин што ја одговара на изе. Стравот, верувам дека е уште попотенциран во услови на пандемија, поради страв да не се зарази трудницата или да пред породувањето или за време на породувањето, па како ќе биде бебето, се јавуваат ли жени кај вас со вакви притисоци? Па, секоја жена со која што работам во овој период, во оваа измината година веќе, нели како што сме во целата ситуација, го има и тоа размислување, секако. И не може да се... Тој страв треба да се третира како и сите други стравови. Повторно да се види во која мера е изразен, колку делува на одлуката на жената и како таа се води во однос на него. Искрено, повеќето од жените веќе многу добро се информирани во однос на тоа каде сме, како функционираат работите, кое е нивото на заштита, како функционираат родилиштата во државата, и веќе и ги оддаваат своите на некој начин својата доверба на одредени родилишта согласно и овој сегмент. Така да е тоа исто многу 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 важно. Притисок е секако дека е притисок и тој треба да се хендла, да се менаџира тековно во текот на целата бременост, затоа што ни одат и на преглед. Не е само крајниот чин, самото породување, како и пред самото породување и после тоа како треба да се однесуваат и откако ќе се вратат дома, па и да прашањето кој смее да ме посети, не смее, кој треба да го види бебето и така натаму. Така, значи, бременост има и чинството во време на пандемија се уште по-комплексни од она што е во нормално услови. И доењето. И доењето, секако. Ке вклучиме, тука ќе пуштиме еден блок реклами, а веднаш потоа ќе продолжиме со денешната тема Амбуланта. Продолжува денешната тема Амбуланта, зборуваме за емоционалните промени кај жената во време на бременоста со Даница Ивановска-Лепоевиќ, психолог од Женскиот центар Старто, поточува Старта, раѓање и родителство. Се ребрендиравте во меѓувреме. Во време на бременоста многу жени се жалат дека имаат лоши и живописни соништа.
На што се должи тоа? Па, се должи на се тоа што претходно го зборувавме, всушност. Видете, жената кога се... Ова не е само еден... Бременост и породувањето се многу подлабоки периоди, многу подлабоки процеси и чинови во животот на една жена. Тоа не е само делење на клетката и создавање на едно бебенце, на едно ново живо човечко суштество. Тоа не е само процес на отварање на карлицата и раѓање на тоа дете или царски рез во зависност од целата ситуација како ќе оди. Тоа не е мајката ќе расте стомакот и после тоа ќе се смали и она и понатаму ќе биде истата жена од претходна. Ова е период на трансформација. Период на сериозна трансформација. И на жената на некој начин е дадена во живо, природно е дадена шансата да својот живот, своите карактеристики, својата личност ја преиспита и ја испише уште еднаш. Тоа е многу, тоа е прекрасна можност во животот на жената. Јас многу би сакала и со жените со кои што работам, се обидувам тоа да им го доближам многу како многу битен аспект. Можноста за раст, можноста за трансформација, можноста за себеодредување, кога ни е дадена во нашите раце и ние имаме таа опција да одредиме како ќе се движиме, понатаму тоа е многу големо и многу важно во еден живот. Секоја бремена жена го има тоа. Со ништата играат исто една улога во тој процес. Затоа што нештата не се случуваат само на површинскиот дел на нашата психа. Ние не носиме одлуки само свесно, само со недел со кој што размислуваме и се слушаме што мислиме. Ние имаме подсвест, ние имаме емоции, ние имаме искуства во таа подсвест. И за да можеме да бидеме во иднина добри мајки, треба да дораснеме до таа улога. И тогаш нашата подсвест се грижи, се обидува да тоа навистина го направи на едно длабоко ниво. И оној материјал со кој што ние не сме се бавеле претходно, благодарение на она претходно спомната сензитивност која се создава кај жената, сега многу лесно излегува на површина. И тоа најчесто и најлесно се случува во нашите соништа. Дури и жени кои претходно не ги паметале своите соништа, сите сонуваме, сега почнуваат да ги паметат. И да ги анализираат. И да ги анализираат, затоа што сега знаат дека следи многу нешто важно. Породување и ново детенце. И тие се живописни, тие се детални, тие се разноврсни многу. Често знаат да бидат застрашувачки. Од една страна, може би затоа што ние тој материјал не го разбираме, а од друга страна, затоа што обично психата се обидува да ни укаже на нешто. И многу јасно вели, тука погледни, види што има овде, со што треба да расчистиш. Тоа може да биде однос со родители, однос со сама себе, претходна некоја травма, некое верување кое нема да и служи добро во иднина, некој модел на однесување кој може незиното мајчинство од добро да го направи не толку добро, да кажем. Нашата психа ни укажува на сето тоа, на сите наши несигурности, на сите наши стравови. И жената не треба да се плаши од тие соништа. Напротив, треба да се отвори кон нив и да ги остави да си ја прво завршат својата работа. Нашата психа не секогаш бара помош од нас и анализа, некогаш е доволно само да ја пуштиме. Да ги одбива своите процеси внатре и да ги заокружува онака како што таа смета дека е најдобро. Во некои ситуации навистина треба и да се запрашаме и да анализираме и да ги слушнеме тие пораки кои нашата собствена личност, нашата собствена психа ни ги праќа. Некогаш тие соништа знаат да бидат многу забавни. Да, ја направив некои истражувања, обично некои 4 теми се преовладуваат. Поврзани се со одредени стравови, како што е стравот од породувањето, некои имаат навистина застрашувачки сонови поврзани со чинот на породување, тоа создава дополнителни притисоци кога треба да се влезе во породилната сала. Има ли некаков начин соништата да станат убави? Ама ја не гледам зошто треба тие да станат убави. Доколку многу вознемируваат. Има и едно друго нешто. Нашите соништа ни даваат шанса да вежбаме. Они не се очуваат во една многу сигурна средина. Значи, не сме надвор, не сме реално во родилна сала, не сме реално во некоја застрашувачка средина. Каде што не знаеме што ќе направиме, не знаеме како ќе се однесуваме. Ова е многу заштитено, ова е нашата внатрешна средина, каде што ние можеме да го поминеме она од која што се плашиме. Можеме дури ако сме, можеме да испитаме опции од како ќе се разбудиме, тој сон нас не повел во некоја насока. Так. Ни дал правец каде треба да размислиме, ни покажал со што треба да се соочиме.
Така да, тука доаѓа до израз стравовите, нештото од кои што се плашиме, но од друга страна, јас и тоа сакам да го кажам, доаѓа до израз и многу други убави нешта, кои обично ги забораваме, а сега ни се дава, затоа се, например, некоја што ништата и фантастични. Имаат елементи кои не се не изгледат како од оваа реалност. И некогаш се навистина многу пријатни. Тога така, како што рековте, да ги пушта трудниците со ништата да бидат отсонувани. Да бидат отсонувани, да не се плашат од тоа што психата сака да им го каже. Добро. Значи, само дека може да се носат со тоа. Да бидат малку посмирени, веројатно и помалку да анализираат кога со ништата се исклучително страшни. Е, сега, ке се задржам уште малку на стравовите кај трудницата, променетиот физички изглед. Зголемената телесна тежина создаваат страв кај идната мајка дека повеќе не е посакувана од незиниот партнер. Како сега пак да се соочи со овие стравови? Па, видете, прво, жената кога ќе се породи нема да изгледа како што изгледа кога е бремена. Кога ќе се породи, многу е веројатно дека ќе дојде еден момент во кој што уште помалку ќе се допаѓа на себе си. Но треба да знае дека тоа е минливо. И дека на незиното тело, кое претрпело на вистина драстични промени, кои се вредни за восхит, ќе му треба време да помине низ новиот циклус на промени на враќање во нормал, во неговата целосна функционалност. И тоа време треба да му се даде. Тоа време може да биде поддржано со грижа за себе, со шетање, со благо вежбање, со техники на дишење, со масажи, со се оно што на жената и прија. Но, од друга страна, таа мора да знае дека се е процес. Ние сме живееме во обшество, нели, на инстант решенија, на инстант промени. Мајка природа не работи на тој начин. И таа треба да се почитува себе си прво поради сето она што го поминала и што го достигнала со самото тоа што 9 месеци носела нов живот во себе си и родила нов живот. И после тоа да си го даде заслужениот одмор и време за целување после тој промен, тој период. Тоа треба да го има на ум. Од друга страна, ниту едно тело не е осудено, нели, освен ако навистина не се случиле некакви проблеми кои резултирале со страшно со страшни некакви драстични интервенции, ниедно тело не е осудено на константност. Затоа вежбаме, затоа се храниме здраво, затоа се шетаме, затоа одиме во центри, во спа, во некакви третмани. Сето тоа не за ти помогне да се врати во нормал. А во однос на делот со привлечноста, тоа е исто процес. Они ќе треба со сопругот одново, со партнерот одново да се запознаат на некој начин. Нештото кои претходно им се допаѓале, може сега веќе нема да им се допаѓаат на ист начин. Жената треба и тука да биде отворена кон промените кои нештото може да ги донесе. И треба да разговара со својот сопруг и да му каже за овие стравови, а тој треба да одговори на нив со обид да ја разубеди во сетото, да значи, биде поддршката. Треба да е запознен со чувствата на неговата партнерка, нивната мајка. Па, јас лично сметам дека таа отвореност е клучна, е многу важна и знам, од искуство знам, дека најголем дел од мажите би сакале да знаат ни што мине нивната идната мајка на нивното идно дете. Тоа е многу важна една релација и они ја почитуваат таа релација. И тие сакаат да се грижат за неа. Само најчесто тие не знаат како да се грижат за неа. А најчесто ние жените не им ни кажуваме. И затоа јас тука на жените им ја префрлам на некој начин топката. Им велам дека тие треба да ја отворат вратата. Затоа што колку што ние му робуваме на идејата за нели балкански мачо мен, на кого не му е гајле за семејството, за грижата за децата, тоа се е на мајката, што не е воопшто точно. Исто така робуваме и на идејата на представата за балканска жена. Јас можам се, нема зошто да кажувам, не треба да зборувам и треба да ми ги читаат мислите и да погодат што сакам. Чи едните и другите сме робови на стереотипи, а жената е таа која може да објасни затоа што таа мине низ тие промени. Дали додека бебето е во утробата на мајката ги чувствува сите нејзини емоции, како добрите, така и лошите? Дали бебето го чувствува стресот? Тоа е уште една дилема што ги мачи трудниците. Па, ја не гледам, искрено, стварно не гледам зошто е денеска веќе дилема, кога толку многу се зборува и се кажува и се знае за тоа дека освен бебето, освен што е физички прикопчано, прикачено, поврзано со мајката додека е внатре во утробата, тоа е и психички исто така поврзано со мајката. Она низ што мајката мине, начините на кои што таа се
се доживува, се чувствува, стравовите, стресовите, радувањата и убавите емоции низ кои таа поминува, заедно со неа низ нив поминува и бебето. Имаме гледач на линија. Даница, да го вклучиме во програма. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Прашува една доктора. Така, повелете. Немам деца. 4 години поделена сум, немам деца. Така, предпоставам дека прашањето ви е психолошки аспект. Тоа се напене. Аха, за да станете, за се реализирате како родител, тоа е вашето прашање. Добро, во ред. Ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Доколку постои некакво одложување во тој период на зачнување, значи партнерите се обидуваат да зачнат, и тоа не се случува, нели нормално прво се поминува, се поминуваат сите прегледи и сите испитувања се прават за да се процени дали постои физички некаков проблем кај едниот или кај другиот партнер. И доколку сето тоа е во ред, но и без разлика, доколку има и некаков проблем, психолошката состојба може да одигра на вистина многу важна улога. Има ситуација во кој што жени, например, се случува да, каде што нема проблем физички, но не се случува зачнувањето, нели? Не забременува. Откако ќе дојдат на часови јога, по некој време тоа се случува спонтано. Не е тоа спонтано, не се случило тука ништо магично, ниту јогата направила нешто магично. Од една страна може би помогнала и навистина помага при балансирање на хормоните, но од друга страна и на ова сакам да се насочам, не на јогата, него на состојбата која што таа ја предизвикува. Жената се релаксира. Жената се опушта. Жената почнува да се чувствува подобро во собствената кожа. Почнува да го менува фокусот на своите мисли. Веќе тој не е фокусиран на работи кои зошто не можам. Ова мора да се случи. Мене не ми успева. Нешто не е во ред. Што треба да направам? Тоа е извор на еден огромен страф, на еден огромен стрес. И ниту еден организам кој е постојано во стрес и кој е постојано стегнат поради тој стрес, не може да се отвори за да се случи зачнувањето. Тој израз отвори е многу важен, затоа што кај жената целиот процес поврзан со репродукцијата е процес на некакво отворање. И а тоа може да се случи само доколку таа е опуштена и доколку таа е смирена. Другото нешто е да се разговара и да се види психолошката позадина. Постојат може би работи поради кои што жената се плаши да забреме. Или не сака да забремени, а тоа не сака да го каже, или не е социјално прифатливо, или се плаши поради некои XX искуства кои ги имала порано. И се додека тоа не се расчисти, незиното тело, не само незината психа, него и незиното тело кое во постојана комуникација со психата, не е подготвено, нели, за зачнување. И кога тие работи може ќе дојдат на свое место и жената ќе дојде на чисто, ќе ги дознае причините кои може би постојат позади тоа, целиот овој процес понатаму може да оди многу полесно. Кога станува збор за трудниците кои што имаат потреба од психолошка поддршка во овие 9 месеци пред да станат мајки, дали препорачувате поединечни консултации со психолог или пак оние групни работилници? Сега не знам ни дали се одржуваат во време на пандемија, но сигурно онлайн, преку Zoom, преку Skype би можеле да се вклучат и на таков начин. Дали споделувањето на искуства, стравови со жени кои што минуваат истата фаза од животот би можеле да им помогнат или пак е подобро лице в лице со психологот да се консултираат? Искрено, видете, јас лично не препорачувам прво дека тоа мора да биде разговор со психолог. Мислам, тоа е веќе прашање на избор на жената. Јас сум психолог по професија, со едукација во психотерапија, но сум дополнително дула, сум наставник по јога, сум советничка за доење. Во мојот пристап јас ги комбинирам сите овие нешта. Значи, не е битно да работа, не е битно за психолошкиот аспект да се разговара со некој психолог. Многу е важно од другата страна да имате некој кој го разбира целиот овој процес, не било кое лице. Исто како што нели за бременост одиме кај гинеколог, а не кај било каков доктор, битно е за психолошката состојба да најдеме лице кое има слух за конкретниот тип на прашање и проблем. Но доколку има или сака и има избрано некое лице со кое што сака да разговара, тоа секако стои како опција. Од друга страна, дали индивидуално или групно, различно е за различни жени и различно е за различни потреби.
На пример, последната група, јас од како се тоа почна, моите групи одат онлайн, а старт едукацијата е на платформа поставена со пристапност до сите материјали и видеа во било кој момент. Но последната група која ја имав како група жени со кои работе, ми покажа нешто многу интересно. Тие влегува во група и не комуницираа меѓу себе. Не им беше потребен тој момент. Многу повеќе им беше потребна комуникацијата со мене. Јас лично сакам да ја запознаам поинтимно и подлабоко, дури и кога сум работела во големи групи, сум се обидувала индивидуално да ја пристапам на секоја жена, што е многу комплицирано ако имате група од 30 жени, например. Сметам дека е многу важно лицето со кое што жената ќе работи да го има тој индивидуален пристап. Да знае што се случува, да знае кој е незиниот профил, да знае како да ја води и каква поддршка да ја даде, без разлика дали бара медицински, дали бара совети околу што ќе се случи на породувањето или како јас да се справам со мојот страв дека ќе го пренесам шаблоното на воспитување од мојата мајка на моето дете. Значи, без разлика на кој тип на информација да треба да го даде, е важно лицето да ја има жената што е пред него во предвид и тоа како целина, не само како тоа е жена која сега треба да роди и мене ме интересира само таа линија. Треба да се земат сите нешто, сите фактори кои се испреплетуваат. Даници Сусема, накратко препорачувате ли трудниците да бидат физички активни, да вежбаат нешто за да се намали нервозата, притисокот, анксиозноста? Може ли на таков начин да се намали? Се препорачува ли вежбање во бременост? Во принцип да, но после првиот триместер, значи од 13-та недела натаму. Знам дека жените сакаат веднаш да станат многу активни, особено идејата дека можеби ќе се здебелат многу и нема да изгледаат веќе како што рековте пред малку, како што изгледале претходно, ги тера сега да бидат многу активни. Првиот триместер нека останат во, да речеме, повеќе мирување и потоа може да бидат активни со тоа што ќе го практикуваат, бара да биде специализирана програма. Значи лично специализирана јога за бремени жени, не било каква јога и не било кој наставник, или варијантата е со пливањето, што денеска не е баш многу. Така, не може да се реализира. Ви благодарам за вашето денешно гостување во Тилма Амбуланта, како и секогаш, многу корисни информации за сите кои што не следеа. Ви благодарам. Навистина ми е драго пак да бидам во ова студио. Се надам дека наскоро ќе се видиме повторно кога ќе обработиме уште некоја тема која што е поврзана или со бременост или пак со раното мајчинство, секогаш за тоа има голем интерес. Почитувани Даница Ивановска-Лепоевиќ, психолог, дула, советничка за доење од Астарта раѓање и родителство, беше наша денешна гостинка во Тилма Амбуланта. Следете не секој работен ден во редовниот термин 13:45 секако на Тилма телевизија. Останете во добро здравје. Пријатно.